Се замислив, сватив дека во меѓувреме има неколку елементи кои мораме да ги разбистриме сега, и тие три елементи се всушност прво проблемот на мандатот или проблемот на легитимитетот на оваа влада и овој собраниски состав да го постави прашањето за промена на уставот со цел за промена на името, да видиме што е тука нејасно, што тука всушност промакна на нашите колеги, особено на колегата Илија Димовски. Вториот проблем е проблемот на договорот. Дали е ова добар или лош договор? И третиот проблем, кој за мене беше клучен, како и овие првите два, затоа велам за трите клучни, третиот клучен проблем е проблемот за тоа што всушност е пораката на референдумот. Овој договор всушност нема воопшто потреба да се расправа што можеше да се направи или не направи. Не можеше ништо да се направи. Кога сте решиле еднаш да прифатите да го смените името, тогаш е потполно јасно дека секоја од овие варијанти беше сигурно 100 пати разгледана и од нашата страна и од страната на јужниот сосед. И дека бевме принудени, прифаќај ова и ова. И тука е тоа затоа што е почнато еднаш со тие преговори и тоа е она што е обврска на оваа влада, како што реков. Ако оваа влада не го потпише, бидете сигурни дека некоја следна влада ќе мора да го потпише. Токму ваков договор, ако сакаме да продолжиме со НАТО и со Европската Унија. Тоа е тоа, тоа е финалниот договор кој е по секоја точка многу прецизен. Што ускратува, што ограничува, каде остава простор, не е сега миг да расправаме. Тоа е завршено, тоа е она што би се кажало пак со јазикот на дипломатијата fait accompli. Тоа е завршена работа, прецизирана и потпишана, lege artis, како што следува. Третиот проблем е проблемот на референдумот. И тука е потполно јасно, правно, нема никакво сомнение. И затоа комисијата која го заклучи тоа со оценката дека референдумот не успеа е сосема во право. Цензусот од 50 плус 1 проценти, 50 проценти плус 1 глас не е исполнет. Но видете, кога слушаме многу често од колегите од опозицијата дека 1 200 000 гласачи силно и јасно го рекоа своето не на овој договор, ние очигледно грешиме. Ние забораваме дека оттаму не се слушна ништо. Никакво не. И никакво да. Тие не рекоа ништо. Се слушна силно 600 000 и нешто да, и да речеме десетина илјади исто така јасно и гласно не. И сега е проблемот суштински. Тие 1 200 000 луѓе, значи веќе не формален, дали со овој свој молк, дали со тишината на својот молк можат да го заглушат она силното и јасното 91-процентното да?